Премиерот и председател на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоцки им го честита на граѓаните денот на македонската револуционерна борба. Во своето експозе на денешната одржана свечена академија, Мицкоцки порача: сакам да им порачам дека се додека сум ова што сум председател на владата, ќе бидам вашиот глас. Ве молам секогаш тоа да го знаете. На секој родител кој сонува за своето дете и секое дете кое сонува за својата еднина, ви ги упатувам овие зборови. Јас сум со вас и ќе се борам за вас и ќе победиме заедно сите, за сите граѓани во нашите градови и села. Ова постојано го говорам и никогаш нема да престанам. Македонија мора да биде повторно горда, повторно безбедна, ваша, со институции, со ред, земја на развој и просперитет каде што живеат среќни луѓе. Тоа е нашата цел, тоа е нашата идеја. За таа цел, Мицкоцки најави проект. Сакам да иницирам еден проект кој владата ќе се обиде да го договори со Македонската академија на науките и уметностите, со универзитетската заедница. Проект кој ќе биде сопфатен и преточен во стратегија која што ќе биде до 2050 година, со кој ќе се дефинираат приоритетите на развој на државата, демографските предизвици, економските цели и како да се стигне до нив, земјоделски технолошки развој, енергетски и транспортен развој и така натаму. Инаку, празникот се празнува по повод основањето на Македонската револуционерна организација во Солун. Но овој ден, 1893 година, во куќата на солунскиот книжар Иван Хаджи Николов во Солун, се собреле 6 млади македонски интелектуалци кои ги ставија основите на тоа кое што ќе стане символ и знаме на борбите на македонците за слобода.